Од подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство упатуваат апел до земјоделците, оризопроизводителите, дека крајниот рок за поднесување барања за дополнителната мерка субвенционирање на предадените количини на ориз во преработувачките капацитети истекува на 15 декември. Се работи за новата мерка, односно мерката дополнителни финансиски средства од предадено килограм ориз во преработувачките капацитети. Рокот тече и полека приближуваме према самиот крај и се надевам дека со ова ќе ги потсетиме да си пристапат кон нивно пријавување во самата подрачна единица со потврдите кои што веќе ги издаваат самите преработувачи, откупувачи. И се надевам дека, нели, до 15 декември е рокот кој што немаме простор да го продолжиме, секогаш сме имале слух за да продолжување на некои рокови, ама ова е краен рок, бидејќи истекува и календарската година и немаме воопшто простор за тие 15 на дена се останати за обработка на податоците, како во подрачна единица, така и во самата платежна агенција. И затоа, значи, уште еднаш апелирам да пристапат кон пријавување на ваквите количини кои ги имаат предадено, продадено во преработувачките капацитети и се надевам дека ваквото пријавување тече многу побргу, завршуваат за десетина минути и мислам дека нема да претставува воопшто проблем.